Дански тим во Скопје, големото изненадување од крупната фаза во Лигата на шампионите на гости кај Металург. Холдинг можеби не делува така звучно, затоа шанси за нашиот тим постојат, уверени сме, но противникот мора да се почитува и од тоа да се црпи мотив и тој да биде импулс што ќе не носи напред. Ова е нов меч од осмина финалето во Шампионската лига, ова е нов спектакл во Скопје, ова е Алфа телевизија, вашиот, верувам, омилен спортски трансмитер. Поздрав! Добар ден и од мене. Ракометарите на Металург по трет пат едно по друго се наоѓаат во топ 16 фазата од елитното европско клубско ракометно надпреварување, додека пак денешниот противник на нашиот вице-првак Холдинг по седми пат се наоѓа меѓу 16 најдобри состави во Лигата на шампионите. Меч кој што ќе биде крајно интересен, максимално неизвестен, но ова е само првиот дел од двобојот меѓу Металург и Холдинг. Вториот е следната недела на Холдинг Фјордот, а ние сме овде во очекување на представувањето на актерите на мечот, практично шести во ова осмина финале од Лигата на ракометните шампиони. Еве ги основните предпоставки. Данците беа втори во силната втора група, ние бевме трети во третата. Холдинг има 2 победи повеќе од таа фаза и 2 бода плюс во однос на Металург, кој на контото имаше 12 бодови. Ефектот на данците 7-0-3, на Металург послаб секако 5-2-3. Ова е однос на триумфи, нерешени и загубени средби. Тимот на Холдинг е најнеефикасниот во од сите оние кои што успеа да се пласираат во топ 16 фазата. Данците успеа да постигнат само 249 погодоци, но данскиот тим е со најдобра одбрана од сите учесници во елитното надпреварување. Има примено само 240 гола, што е доволен показател за квалитетот на денешниот противник, но во арената Борис Трајковски под налетот на Металург паѓаат тимови како што е една Барселона, еден Парис Сен-Жермен, и тоа е причината поради која ние веруваме, очекуваме и се надеваме во уште една голема победа на нашиот состав. Значи, Холдинг со просек на постигнати погодоци 24-25, истиот е и во делот на примените. Металург не е далеку од тие бројки, 25,6 дадени, 26,5 примени, но она што сега веројатно ни дава повеќе надеж е тоа дека тимот од Автокоманда е далеку поефикасен во надпреварите што ги игра овде во ова арена, далеку повеќе од сезонскиот просек. Имено овде на Парис Сен-Жермен му беа дадени 28, на Динамо Минск 33, а на Барселона 31 гол. Атмосферата во арената Борис Трајковски е извонредна во исчекување на излегувањето на ракометарите на Холдинг, а тројца кои што го носат дресот на данскиот тим вечерва веќе ја почувствувале атмосферата во нашата најголема затворена спортска арена. Тоа се Хвит, Болцен и Рокас, кој пред 6 години тука играа во дресот на Барселона против Металург. Тогаш каталонците славеа со 29-22. Хвит беше фантастичен на голот на Барселона. Болцен постигна 3 погодоци, а Рокас не успеа ниту еднаш да се запише во листата на стрелците. Борис Трајковски е вистински бастион кога овде играат трите наши представника во шампионските лиги. И освен квалитетот на страната на тимот на Лино Червар, па и мотивите кои се во енормно голема бројка и проценти присутни овде во председателот со Холдинг, стои тој податок дека освен во меѓусебниот меч на Вардар и Металург, во кој победуваат гостите, но станува збор за две наши екипи, во преостанатите мечеви, а вкупно се 16, ниту еден гостин не успеа да се израдува. Да, Барселона, Парис Сен-Жермен, ларвик од женскиот дел успеа да остане непоразен, но од друга страна ова е голема предност, домашниот терен, нашите тимови го користат на најдобар можен начин. Така беше и во вчерашниот дуел на Вардар против Хамбург, кој заврши повторно нерешено, 28-28.
колегата Момировски напомена за учинокот на Голдинг во фазата по групи. Чисто само како детал, поразите се забележани од Кил 1 од Порто, а совладани се и тоа на гости. Двата најдобри полски тима, два состави кои имаат амбиција дури и да влезат во најдобрите 4 да стигнат до Final Four турнирот, а тоа се тимовите на Kielce и Висла Плок. И тоа Голдинг победуваше кај Данкерк со 20 постигнати гола. Не се изнадава кој знае колку ниту во полските гостувања, но триумфираше секако, а себе тоа тесни победи 1-2 разлика. Време за стоечки овации за тимот на Металург на чело со капитенот Ванчо Димовски. Борници лазат од ваквиот начин на представување, да бидеме искрени, во Металург се извештија до максимум за вакви спектакли, за ваква форма на најавување пред се на своите играчи кои добија огромни аплаузи во пресрет на овој дуел против Голдинг. Арената исполнета до последното место, а сега овации за Наумче Мојсовски. Наумче недостасува, нема спор, нема дилема, 34 погодоци во 6 меча. Далеку е од онаа бројка од минатата година 73, а како добро би дошол на сметката на контото на Металург таков просек од 6-7 погодоци по надпревар. Добрата вест во секој случај е враќањето на Павел Латман, кој конечно успеа да ја санира повредата на рамото што ја влечеше уште тамо некаде од средината на минатиот месец по враќањето од настапот на Европското првенство во Данска, каде што го носеше тресот на репрезентацијата на Русија, и сигурно дека Павел Латман е големо засилување за Металург токму во овој меч против данскиот представник
Холдинг, каде што сигурно прва звезда во тимот е еден од најдобрите светски голмани Каспер Хвит, човек кој и покрај својот квалитет и покрај трофеите и наградите што ги добивал како најдобар чувар на мрежата на планетава, за жал во неговата збирка на трофеи недостасува токму овој од Лигата на шампионите, а играл за неколку големи имиња на европскиот ракомет, пред се во Шпанија Адемар Леон, Портланд, Сан Антонио и Барселона. Ги видовте и еве го науче Мојсовски претходно, Голцен, Вид, Андерсон, еден од најталентираните млади леви бекови на светот. Се надевам дека денеска нема да се увериме во неговиот потенцијал, но за тоа кога ќе дојде време, кога ќе заигра играчот со број 7 во противничкиот состав околу Холдинг, но меѓувреме вие го гледате нашиот прв состав, многу веројатен, несигурен и недефинитивен. Значи Манасков лево, Георгиевски десно, Димовски на пикерската позиција и барем според ова представување во почетната бековска линија Циндрич, Миркуловски и Вугринец со Станич на голот. Еве го составот на Холдинг, додека вие го читате, само да соопштиме дека данскиот тим е во неверојатна, незапамтена за него серија од 10 триумфи едно по друго во надпреварите од домашната лига и од Лигата на шампионите. Во меѓувреме Металург не одигра кој знае колку сјајно, особено во СХ лигата, каде што има 4 порази во последните 5 средби. Но сигурно дека приоритет, и како што беше најавено на стартот од сезоната, е настапот во Лигата на шампионите, да се стигне што е можно подалеку во елитното надпреварување и нормално да се обиде, да се повтори минатогодишниот успех кога Металург се најде меѓу 8-те најдобри на стариот континент, а ова сигурно ќе биде еден од најинтересните дуели долу на теренот. Двата можеби најдобри голмани со чест на уште неколку имиња во Европа, а со тоа и автоматски на нашава планета. Значи, во очекување на жесток голмански дуел, предпоставките се дека ќе триумфира тимот што ќе има денеска расположен голман кој ќе обезбеди 15 интервенции, со тоа што Каспер Хвит нема соодветна замена, без тоа игра многу малку, а Станич има во Раден Јатовиќ. Штета што денеска во составот не е Никола Митревски, кој го обезбеди оној голем незаборавен триумф против Барселона со феноменална партија, особено во второто полувреме. Време е за почеток на надпреварот. Судат Богдан Николај и Ромео Микај од Романија, и сега страшна кореографија во арената Борис Трајковски во Скопје. Убаво за око, се исполнува душа. Металург игра против Холдинг. Гостите тргнаа со првиот напад со Карлсон, со Ласе Андерсон. Тоа веќе го предпоставивме во тимот. Тука е и со број 26 Рокас, кој тргна од бековската позиција. Тој го постигнува првиот погодок. Тој е најефикасниот во гостинскиот состав, иако во основа треба да действува на крило. Данците успеа да го реализираат првиот напад, а сега оди Металург. Павел Атман, Филип Миркуловски и Ренато Вугринец на бековските позиции, на линијата од 6 метри Ванчо Димовски и на крилните се Гоце Георгиевски и Дејан Манасков. Јасно, уште од самиот почеток, трпеливо, мирно градење на секој напад, на секоја акција. Оди Атман и ова е таму прекршок од Торстен Лен. Атман, Вугринец, ке има тука сигурно вкрстување, ке си дојде Миркуловски на централната бековска позиција. Вугринец, Миркуловски, лошо е ова додавање, меѓутоа има прекршок. Цврста е данската одбрана, тешко се пробива, тешко се доаѓа до позиција за шут. Миркуловски и Металург е под притисок да му биде одземена топката поради пасивна игра. Ке мора бргу да завршуваме. Не ја впишуваме оваа одбрана на Хвит. Вугринец и 1-1. Важно е уште во првата наша акција да постигнеме погодок. Важно е да го пробиеме Каспер Хвит. Ако остане на сезонскиот просек, Ренато Вугринец од ова попладне ќе биде најдобар стрелец во Лигата на европските
ракометни шампиони и тоа по првиот дел од осми на финалето со забелешка дека ќе треба да бидат постигнати барем 6 гола. Рокас, Ласе Андерсен, одличен блок. Каде е топката? Кај шпанецот Рокас. Видовте каква бомба испрати Ласе Андерсон, но за среќа добро поставен таму Ацо Јоновски. Ова е тренерот на гостинскиот состав Арон Кристијансон, третиот кој што седи на клупата на Колдинг во досегашниот тек од сезоната. Почна Хенрик Кронборг, човекот има здравствени проблеми, мораше да оди на операција. Било Суман Кусо ја водеше екипата и дојде на чело на Колдинг актуелниот исландски селектор Арон Кристијансон. Карлсон се крева на шут, Спелерберг не успева да погоди. Ја чепна малку оваа топка Дарко Станич и сега во напад Металург, додавање за Ванчо Дивовски, Гоце Георгиевски, 2-1 за Металург. Два тешки гола, жолт картон фатен за Јоргенсен и исклучително добро стартуваме во навалата. Остана да се жали на повреда Гоце Георгиевски, нашето најефикасно крило, за него ова беше 30-ти погодок во сезоната, имаше одлични партии токму во мечевите во кои Металург забележа големи победи против Пари Сен-Жермен дома и против Барселона. Во 6 наврати успеваше да постигнува погодоци. Јоргенсен, Карлсон, Спелерберг во бековската линдија на гостите, Кунструпе на лево крило, на спротивната страна е Рокас на позицијата кружен напаѓач Лен. Веќе споменавме дека Квид брани од самиот почеток. Ако има недостаток тимот на Колдинг, тоа е на позицијата десен бек, затоа што таму практично при отсуство на швеѓанецот Ким Андерсон гостите и да немаат класично вистинско решение, добар шутер што ќе представува опасност по Станич и по Металург. Ларс Јоргенсен, Лукас Карлсон во Спелерберг. Сега оди таму и Торстен Лен, малку излезе надвор од линијата од 6 метри и ова е лошо додавање. Првата загубена топка за данците, тргнува во напад Металург. Вообичајните замени се прават, тоа значи Ацо Јоновски, Марковски одат надвор. Велко Марковски на нивно место, Атман еден сигурно, Миркуловски веројатно или Ванчо Димовски, тоа не го забележаме најдобро, од имена таму Болцен брани за Колдинг, поранешниот играч на Барселона и член на она златна генерација од Европското првенство на селекцијата на Данска во 2008-та. Атман, Миркуловски, Бугринец, доста подвижно, Атман оди, овде има прекршок веројатно и за 7 метри, не според аплаузите на данските ракометари, ова се веројатно 9. Патем уште еден жолт картон за Болцен. Само што ова се сепак 7 метри, што нам ни конвенира максимално. Ренато Вугринец најчесто ги изведува ударите од 7 метри. Висок процент на реализација има и Лука Тиндрич, меѓутоа предност добива Вугринец против Квити. Еве го голот број 2 за Ренато Вугринец. Металург оди на +2, оди нашиот тим со 3-1 во оваа 5-та минута од првото полувреме. Нема што да лажеме, да бидеме неискрени, многу се радуваме што Каспер Квит до 5-та минута нема ниту една интервенција на спротивната страна. Станич веќе фати една топка, но добро функционира пред се нашиот блок. Рока Спелерберг, ново лошо додавање кон Карлсон и сега се развивали брза наша акција во транзиција. Атман брзо влезе, Миркуловски запрене таму од Јоргенсен. Ако добро го забележавте нападот на Колдинг, ќе видите дека на позицијата десен бек застана Рокас, а на десно крило беше Ларс Јоргенсен. Се прекомбинира малку данците во тоа вкрстување и отиде топката во аут, ја фрли во Спелерберг. Уште една, тоа е втора техничка грешка на гостите. Металург има шанса сега да замине и на +3
Vugrinec, dodavanje za Mirkulovski, pa nema agol normalno tamo za Goce Georgijevski, zatvoren je od Torsten Len. Nema potreba od brzanje, nema potreba od isileni, izbrzani šutevi, jednostavno treba da se bara pozicija za udar, kako ova, na primjer, na Renato Vugrinec. Za njega ovaj gol broj 3, Metalurg vodi na 4-1. Каков почеток на Металург, ветувачки во најмала рака, Боспелерберг, Јоргенсон, Рокас, два пивота имаат гостите на линијата од 6 метри. Таму во еден дуел Лен и Миркуловски, обајцата падна. Судат Николае Старки, Михаил Стефан, романците прекршок за гостите. Продолжение практично на акцијата со 9 метри. Жестока е таа битка тамо на линијата од 6 метри, што нашите ракометари ја водат пред се со данскиот репрезентативец Торстен Лен. Сега на линијата од 6 метри оди и Стефан Унструп. Спелерберг не се крева на шути. Сега една бомба таму од Лукас Карлсон. Погодок за него. Прекината е ова низа од 4-1 по друго гола на Металург, намалува холдинг на 4-2 во оваа 7-ма минута од првото полувреме. Тешко се одвиваат нападите на гостите и тоа нас не радува. Нашите за сега сосема добро, со исклучително добар процент на реализација. Така да продолжиме. Ванчо Димовски, ова е тактичка замисла во моментов на центар, но тука излегува сега Миркуловски. Тргнува на Лен, топка за Вугринец, уште една! 3 од 3. Учувајќи го и пеналот, 4 од 4 за Вугринец, но печатливи се овие шутеви од 9 метри. Рокас, додавање таму до Лукас Карлсон. Спелерберг и пак тамо на десната крилна позиција оди Ларс Јоргенсен. Ајде да видиме сега. Се надевам дека нема повторно да им успее оваа тактичка замисла, оваа акција на Арон Кристијансон. Акција за Спелерберг и уште една грешка. Само продолжете да ја користите оваа акција. Важи ова за ракометарите на Голдинг. Два пати пробаат да ја изведат и на два пати техничка грешка. Ова е пред се плод на тоа што едноставно составот на Арон Кристијансон нема десен бек, нема играч што може од таа позиција леворак пред се, нели, да упати удари да биде закана по нашиот гол, но се е тоа проблем на Кристијансон и на данскиот тим. Ни одиме со напад. Атман па Миркуловски повторно. Павел Атман се крева! За резултатот нема потреба да говориме ние. Реакцијата од преполниот Борис Трајковски сама по себе доволно сликовито говори. Металург води со 6-2. Полека изминува 9-та минута од првото полувреме. Холдинг тргнува во нова акција. Јоргенсен, па двојката Лукас Карлсон. Сега веќе се откажа Арон Кристијансен од тоа вкрстување. Шутира Бо Спелерберг, оди топката преку голот на Дарко Станич. И сега Металург по истекот на првата третина од првото полувреме има шанса да нападне, да погоди за +5. Гаден е Паневски голманскиот дуел. За сега Станич една хвит, ниту една одбрана. Нема ништо од голмански дуел за сега, но сето тоа нам ни одговара затоа што нашите стрелци се извонредни, пред се Вугринец, но има и помош од останатите. Еден погодок од Крило Георгиевски, уште еден од бек на Атман. Доста убедливи, многу лагодни, 6-2, што ќе ја симне тензијата во нашиот тим во пресредна продолжението. Втората третина од мечот сега Хунстру поди како пластер на Ренато Вугринец. Миркуловски го користи тоа. Имаше ли овде одбрана? Не е ни важна, топката им припаѓа на данците. Јоргенсен влече, Ласе Андерсон. Интервенција на Дарко Станич. Број 2. Станич прими само 2 гола. Холдинг има 3 технички грешки, еден шут преку голот, значи учинокот на нашиот чувар на мрежата е фантастичен. Од друга страна, само нека продолжи оваа лоша
серија на Каспер Хвит, затоа што готово се што шутнавме кон неговиот гол заврши во мрежата и само така да продолжи Металург со еден висок ритам на игра и со висок процент на реализација. Последниот погодок, а веруваме дека тој ќе се случи брзо. Ренато Вугринец ќе стане прв стрелец во Лигата на европските ракометни шампиони во моментов. 67 голови има два играча. Ванчо Димовски не посака во оваа ситуација. Прв погодок од Пикер за нас, само сега да нема исклучување со една секунда пауза, размислување. Ренато Вугринец оди надвор, добива суспензија прва во овој надпревар и кога веќе се случува ваква повреда, не можеме да не се сетиме на вчерашниот настан, 50-та минута од мега пресметката на Вардар и Хамбург. Во тој миг Хенс го запре Тимур Дибиров во контра, заработи црвен картон. Во првите мигови не ни делуваше така опасно, но потоа се покажа дека има повреда на окото. Нашиот играч ќе паузира според последните информации 2 недели и најверојатно ќе го пропушти реванш од следната недела во Хамбург. Сега се враќаме на дуелот Металург Холдинг. Старки Стефан малку подразмислува дали во еден момент да го исклучат Ренато Вугринец. Едниот од арбитрите сакаше и да покаже жолт картон, затоа што претходно Ренато Вугринец и не беше предупреден од страна на арбитрите. Траеше кусо тоа размислување, неколку секунди и на крајот Ренато Вугринец отиде надвор од теренот. Инаку ракометарот на Металург, освен што е најефикасен во нашиот состав, тој е најчесто меѓу оние кои што седат на клупата за казнети, а сега погодок на спротивната страна од Сирил Виуде, францускиот интернационалец, намалува на 7-3. Поранешниот играч на Бидасоа на Сан Рафаел во шпанското и во француското домицилното првенство, Сирил Виуде веднаш донесе новост во играта на Холдинг. Ова е прв нивни погодок од позицијата кружен нападјач, како што е традиција. Рино Червар игра со ракометар со маркер во ситуација кога не имаме играч помалку, во конкретниот случај Лука Циндрич, колку да се одолжи оваа акција. Павел Атман тргнува, има прекршок од Болцен врз него. Веднаш Циндрич се врати на клупата, меѓутоа продолжува оваа акција на Металург. Циндрич тргна кон клупата затоа што објективно се очекуваше завршница на овој напад. Атман се крева на шут, има тука прекршок врз нашиот ракометар. Уште 45 секунди, 48 секунди казна за Ренато Вугринец. Ке се обиде нормално Металург да го троши ова време колку што е можно подолго, се додека судиите не ја кренат раката. Веќе тогаш ке треба да се размислува за тоа како да се заврши акцијата, а романците уште на неизведен удар од 9 метри ја креваат раката. Миркуловски ја очекува оваа топка, ова додавање од Димовски. Атман за Гоце Георгиевски и има тука прекршок. Меѓутоа активна е оваа игра на Металург, но ќе мора бргу да шутираме. Атман и еве првата интервенција на Каспер Хвит. Де има Станич, една Хвит води Металург во Спенербург, се заглави, Станич брани. Ја прифатиме оваа топка и доста среќно, но и вешто од Гоце Георгиевски се фрли таму во голманскиот простор, ја извади топката, а потоа Велко Марковски ја собра. Трета интервенција сега на Станич, останува тоа наше водство, не е највисокото, затоа што пред малку имавме и 7-2 во 11-тата минута. Уште малку, уште кусо, некоја секунда сме со играч помалку, па се враќа првиот стрелец во овој дуел, Ренато Вугринец, поздравен со аплаузи од преполната арена Борис Трајковски во Скопје. Миркуловски на крило Георгиевски. Миркуловски, на него оди Лен, обид за додавање кон Ванчо Димовски, има прекршок од Јоргенсен врз нашиот пикер. Тргна да ја фаќа оваа топка во скок Ванчо Димовски, нималку нежен во тој старт беше Ларс Јоргенсен. На половина сме некаде од првото полувреме. 10 погодоци се постигнати, 7 во мрежата на Каспер Хвит, 3
кај Дарко Станич. Има Металург предност од 4 гола. Тоа беа и очекувањата во пресрет на овој надпревар, дека нема да има сигурно многу голови, затоа што и едните и другите играат цврста одбрана. И сега фантастичен е овој погодок на Филип Миркуловски. 2 минути казна за Ларс Јоргенсен. Металург оди на 8-3, а се надеваме дека со Миркуловски се ќе биде во најдобар ред. Јоргенсен веднаш изреагира кај арбитрите, а овие обидувајќи се да наметнат критериум во кој што никој веројатно не смее да им приговори. Веднаш го елиминираат данскиот бек, што нам не е во полза сигурно, но е и препорака, предпоставувам, за нашите играчи во продолжението од овој надпревар. Има последици кај Филип Миркуловски од претходниот дуел, но тој оди сега надвор, нема потреба да биде дел од оваа наша дефанзивна постава. Напаѓа гостинот со играч помалку. Виуде влегува на пикер, впрочем тој природно игра на таа позиција. Бос Пелерберг, Рокас 1-1 со Манасков. Ова е жесток старт, сосема не потребно, но и добро се извадивме. Само жол картон за Ато Јоновски. Повеќе имаше театар од Спелерберг, отколку што беше тоа остар старт на Аце Јоновски. Видовте како изреагира нашиот ракометар. Спелерберг, па Лукас Карсон. Спелерберг не наоѓа решение и Дарко Станич. Интервенција број 4 на нашиот чувар на мрежата. Јоргенсен уште 70 секунди ќе биде надвор од теренот. Металург има 8-3 и напаѓа за највисоките +6. Постои таа поврзаност меѓу Дарко Станич и навивачите. Тој ги доведува во делириум и со одбраните, и со интервенциите, а потоа и со обраќањето кон нив. Металург треба да исползува оваа ситуација за 6 разлика. Имам играч повеќе. Вугринец, Атман на крило, Манасков. Имало престап. Металург дури во 16-та минута од надпреварот ја бележи првата загубена топка. 3 имаат гостите од Данска во досегашниот тек од мечот. Влегуваме во втората половина од првото полувреме. Данците имаат ракометар помалку. Рокас, Карлсон, Спелерберг, па сега Виуде. Мораат судиите да кренат раката и ова е додавање за Станич. И сега што велат арбитрите? Барал тайм-аут Арон Кристијансон. Почувствува исландјанецот дека работава е заглавена, дека лончето гори и умешно, извонредно за нас. Лошо, меѓутоа добра е оваа реакција. Реализаторски застој во последните 3-4 минути. Само 1-1 во тој временски интервал. Од 7-2 во моментов 8-3. Штета ние пропуштиме можност, напаѓаме за 6 разлика, не го искористиме тоа. А сега данците ќе имаат само уште неколку секунди да го завршуваат нападот за нивни четврти погодок. Во принцип, овие само 4 гола. Не е подигната раката на судиите, се подзаборавија романците. Сега, веројатно, тајм-аутот ги спречи во такво нешто. Ново исклучување за нас, дополнителен проблем. Не само што силите сега веќе не се изедначени, туку данците стекнуваат играчка предност на теренот во Скопје. Сега Оскар клип од Алберт Рокас. Туркање имаше, ама не за вакво паѓање. Се извлече холдинг во оваа ситуација, може би со мал подарок од арбитрите.
Спелерберг во дирекот, па настрада еден од судиите. Никако Спелерберг да го постигне првиот погодок денеска, сега малку и не посака, така и треба, затоа што среќата секогаш ги следи храбрите и одважните. Филип Биркуловски останува на клупа, нема да учествува веројатно во оваа акција. За нас на центар Павел Атман и Циндрич со маркер. Комплетни сме практично без голман, затоа што имаме суспензија нова, број 2, данците до сега само еднаш беа надвор. Трошиме време, но патем ќе треба да размислуваме за организација на напад. Павел Атман тргнува, бие, Хвит брани, има прекршак. Се враќа Циндрич. Имаме сигурно уште можност да направиме 5-6 додавања. Атман проблеми со контролирањето на топката. Вугринец не може да се крене на шут, затоа што таму е цврсто фатен за дрес од Сирил Виуде. Атман. И ова ќе биде уфрлување од аголот. Вугринец блокиран, мораше да се форсира шут, да не ја загубиме топката. Сега тргнува во брза транзиција Колдинг, без идеја таму Виуде, враќа до Ларс Јоргенсен и сега се чека влегувањето на Бо Спелерберг. Ние ќе бидеме комплетни за некои 15 секунди. Спелерберг, Унструп, Виуде и престап. Четврта загубена топка за Колдинг, Металург комплетен за 5 секунди. Во основа, во низа ни се погодија работите. Една штативата не спасуваше, сега францускиот пикер нагази во голманскиот простор и се одолжи таа долга низа на минути во која што има многу малку реализации. Велам, во 11-тата беше 7-3, од тогаш, а веќе влегоме во 19-тата, само 1-1. 8-3, во моментов 7-2 практично, простете, па сега по 1-1, 8-3, но тоа е помалку важно. Одиме со напад, комплетни сме. Вугринец бие, погодува! Таков е тежок овој шут, колку само и сега повторно, веројатно не посакано, брз центар, Унструп! Стативата ни е сојузник во оваа ситуација и тоа повтор пад во 2 минути. Има една народна поговорка, народна мудрост, што се поврзува со брзината, сигурно ја знаете. Металург има 9-3, уште 11 минути и 15 секунди до крајот на првото полувреме. Само 3 погодоци во мрежата на нашиот состав. Понекогаш се случува и во дуели на големи тимови во фудбал за 15 минути да има 3 гола, а сега ние ја губиме оваа топка. Металург само 3 пати ја вади топката од својата мрежа во ракометен меч во осмина финале од Лига на шампиони. Ево четвртиот погодок, повторно доаѓа од пикерска позиција. Торстен Лен доаѓа до втор погодок во... Не, до прв сепак. Еден имаше Виуде. Ова е прва реализација за Лен. По еден погодок и на Рокас на самиот старт за 1-0 за гостите. И еден од бековската позиција од Лукас Карлсон. 4 гола за 20 минути. Ова е ефектот што го посакувавме. Ова беше најавата за таа жестока бариера што имаат намера ракометарите на Металург да постават на линијата од 6 метри, со тоа што и Станиче сосема добро расположена и фортуната беше на наша страна во неколку моменти во ова прво полувреме. Напаѓаме одново за највисоките 6 разлика, не брзаме воопшто, нема ни потреба од такво нешто. Павел Атман, Ванчо Димовски води војна да обезбеди простор за бековите. Атман тргнува, не тој, Биркуловски. Ова акција веќе ја видам, има прекршок за 7 метри. Вака падна еднаш Барселона, па погодокот се вртеше како еден од најгледаните клипови за тоа коло 10-то во Лигата на шампионите. Падна и Колдинг, со тоа што сега нема погодок, ќе треба дополнително да се мачиме од 7 метри. Реагира Каспер Хвит, таму бара да биде избришан подот. Влеговме во завршните 10 минути од ова прво полувреме. Металург има 9-4.
и удар од 7 метри. Ренато Вугринец еднаш беше прецизен на почетокот од средбата. Тој постигна и повеќе од половина од овие голови на нашиот тим, купно 5 до сега. Атман, Гоце Георгиевски и Иванчо Димовски се прецизни во досегашниот тек од средбата. Еве го и шестиот гол за Ренато Вугринец. Еден има и Атман. Металург оди на 10-4. Има предност од 6 гола разлика втор пат во досегашниот тек од мечот. И официјално до овој момент Ренато Вугринец е најдобар стрелец во Лигата на шампионите. До ова осмина финале минати се Магнус Персон од Дрок Халмстад. Шведскиот тим воопшто не игра во оваа фаза. Минате и Стас Убе, кој вчера одигра надпревар за својот словенечки тим. Минате и трето пласираниот до овој миг Тимур Дибиров. Нова интервенција на Станич. Петта веќе. Одиме во полуконтра. Велко Марковски. Ретко дава голови затоа што ретко игра во нападот, но сега ова брза транзиција му се погоди за Велко Марковски. Само 2, односно 3 погодок во Лигата на шампионите сезонава и кога тој постигнува погодок задолжително победува неговиот тим. Го откажавме Каспер Квит, Арон Кристијансон го пресели на клупа. Еве го Сорен Вестфал во продолжението од мечот и Ласе Андерсон се појавува на теренот. Се обидуваат данците на секаков може начин сега да испровоцираат некакво исклучување. Веќе работата им избега, имаат негатива од 7 погодоци и сега и со театар, и со провокации, сигурно дека ќе се обидат да сторат нешто повеќе, малку да го нарушат ритамот на нашиот тим, меѓутоа добро е, барем во моментов не наседнуваат романските суди. Ова е Ласе Андерсон на кого предупредивме во раната фаза уште од овој пренос, уште пред да започне овој дуел. Момчето има топ во рацете и велат дека е вистински наследник на Микел Хансен, а има само 20 години. Петти стрелец во гостинскиот тим. Втор погодок од бековска позиција. 11-5 во овој миг. Не треба тука да запреме. Треба на Колдинг да му приредиме пеколно скопско попладне кое ќе кулминира со 10 разлика. Нескриено, незлонамерно, но посакуваме пат дополнителен на данците и ново вивнување на Металург. Оди Миркуловски. Добро. Кружиме и сега Манасков затворене, нема да оди. Постои заканот пасивен нападно. Миркуловски има овде прекршок. Погодокот нема да баш. Чекори немаше, што значи дека судиите треба да остават акцијата да заврши. Голот во таа ситуација би го впишале за името на Филип Миркуловски, но ете, не сочекаа сега романците. Имаме измена на пикерската позиција. Време е малку Иванчо Димовски да земе душа. Води тамо жестока битка со тројца, четворица ракометари на Колдинг. Гоце Георгиевски и идејата добра, не следена од Ренато Вугринец. Пропаѓа овој Цепелин и успева тамо да погоди. Тоа е со број 10 прв погодок за Борис Шнухел. 11-6. Металург имаше третата загубена топка и сега реакција на Лино Червар. Бара тајмаут. Одлично функционираше во неколку наврати тој тандем Ренато Вугринец, Гоце Георгиевски со тие Цепелини, меѓутоа за жал сега во оваа претходна ситуација Вугринец докрај него испрати налетот на Гоце Георгиевски, но до душа и мислам дека добро беше затворен словенецот. Но имаше веројатно и доволно простор, беше во вистинско време кренат на скок Гоце Георгиевски самиот да заврши.
Но во секој случај Лино Червар ги предупреди ракометарите, нели, да не се растура ова игра која што ја има Металург уште од самиот почеток, се функционира готово безпрекорно. 3 загубени топки Металург, 4 Колдинг, но разликата се прави благодарение на оние 5 интервенции на Станич. Само една има голманот на данскиот тим Каспер Хвит и сега во игра е нормално тамо Вествал, падна Павел Атман. Не реагираат судиите, рековме Никола Марковски е на позицијата, кружен напаѓа, сега тргнува Филип Миркуловски, еве го и третиот пенал за Металург. И жолт картон за Ласе Андерсон. До сега 2 од 2 Вугринец и таа стабилност ни овозможува психолошка предност, исклучително важна за вакви надпревари на според сите параметри изедначени противници. Затоа се надеваме дека Вугринец ќе го одржи мирот и дека ќе успее во овој случај да го совлада Вествал. Успева под пречка, без оглед на сета височина на Вествал. Вугринец биеше под пречката, многу прецизно. За него веќе 7-ми гол и ова претендира да биде најдобрата партија на Ренато во дресот на Металург, со тоа што треба да потсетам дека против Пари Сен-Жермен уште рано таму во сезоната постигна 9 гола за сензационален триумф. Металург има двојно повеќе погодоци постигнато од Колдинг. Страшна интервенција на Дарко Станич. Готово жива ја фати оваа топка. Миркуловски тргнува сам и брани таму Вествал. Требаше, можеби сега малку да се попричека, не се. Можеби се потребни тие голови во брза транзиција, тргнува напред сега Колдинг, Виуде. Тој погодува, беше Никола Марковски долу тамо на подот. Жолт картон за него, а втор погодок за Виуде. Намалува Колдинг на 12-7. Кога бековите на гостинот не играат како што треба, тогаш 50% без малку од досегашните реализации се на пикерите, 2 на Виуде, 1 на Лен, од крило дојде 1, Рокас, погодува уште Карлсон и Андерсон и уште едно крило, Борис Шнухел. Тоа се 7-те гола на Колдинг, 7 има Ренато Вугринец во нашиот тим. Сега Лука Циндрич оди на Јоргенсен преку полот. Делуваше дека добро се движеше Лука Циндрич. За сега 15 погодоци во Лигата на шампионите од само 3 меча. На повреда се жали Ласе Андерсон. Карлсон во разговор со еден од романските арбитри. Ова е начин да се изврши пресија врз нив. Тоа веќе го видоме во неколку наврати во обид да се стекне кадровска персонална предност на теренот, но во овој случај не подлегнуваат романците. Имаме 7 разлика. 11-4 во 22-та минута. Сега Колдинг напаѓа да дојде до само 4 негатива. 4 минути и 10 секунди остануваат до крајот на играта во првото полувреме. Лукас Карлсон се гради акција за Ласе Андерсон. Ја имаше на рака оваа топка Дарко Станич, но беше ова премногу силен удар од страна на Ласе Андерсон. Помина таа топка преку раката. Тешко се фаќаат вакви шутеви и Колдинг стигнува на негативот 4 гола, иако во еден момент имаше Металург и плюс 7, беше 11-4. Серија од 4-1 на данците во последните 4-4,5 минути. Но ние треба да продолжиме со истиот ритам со кој одевме во овој надпревар. Сега грешка во додавањето, не успеа таму и покрај тоа што се фрли надвор од теренот Лука Циндрич да спаси Јоргенсен. Андерсон, не, тој не смее да шутира. За среќа таму внимателен Никола Кеџо блокираше и не дозволи топката да продолжи во својата траекторија кон голот на Дарко Станич. Истекува 27-та минута од овој дуел во Скопје. Прв посмина финален од Лигата на ракометните шампиони. Ќе има и реванш во Телфор арената следната недела. Грешка на Карлсон. Имало прекршок врз Виуде. Повеќе мислам дека тука Виуде го повлече Никола Марковски, отколку што нашиот ракометар имаше намера да направи фаул.
Како и да е, нападот на гостите од Данска продолжува со ударот 9 метри, 27-12 стои на семафорот што се однесува до времето. 12-8 е моменталниот резултат. Ренато Вугринец, подсетувам, 7 гола. Гоце Георгиевски, Велко Марковски, Павел Атман, Ванчо Димовски се запишаа во листата на стрелците во составот на македонскиот вице-шампион. Тргнува Колдинг во напад. Андерсон се бара простор за шут. Лошо е ова додавање и сега за Торстен Лен се форсираат кружните нападјачи и добро им оди сега на данците затоа што веќе го постигнуваат четвртиот гол од оваа позиција и намалуваат на 12-9. Продолжува на наша несреќа таа серија на Колдинг од 5-1. Не е дека не сме задоволни од овие 12-9, но да бидеме честни, на 11-4 посакавме Колдинг да се распадне затоа што гостино така и делуваше. Но ние избрзавме со неколку напади и практично сами кумувавме на враќањето на данците. Никола Марковски за Ренато Вугринец се ослободува Атман, има овде прекршок од Торстен Лен. Инаку Лино Червар во последниот период прави хокеерски замени. Постапките делуваат, изгледаат така, затоа што во одбраната не игра ниту Вугринец, ниту Циндрич, ниту Атман. Го нема Филип Миркуловски, сопрен Ренато Вугринец, Циндрич, Вугринец, отворен е патот и побего погода патот. Одлична финта на Ренато Вугринец, гол број 8 за него, 13-9, прекината е серијата на Колдинг. Рокас, што велат судиите, топка за Металург, прекршок во нападот Виуде. Добро забележа романците Старк и Стефан дека таму Торстен Лен се бори нечесно со противниците, со нашите играчи. Сега на 13-9 во 30-та минута напаѓаме на 5 разлика. Нема мир во ова гледалиште. Веќе се сите на нозе. Едно го очекуваат крајот на првиот дел од кој ќе останеме презадоволни. Второ, очекуваат и погодок. Вугринец, Циндрич, тамо се жали на повреда Марковски, Гоце Георгиевски, гол! Гол број 2 за Гоце Георгиевски. Води Металург со 14-9. Тамо се жали на повреда Никола Марковски. 2-1 по друго погодоци на нашиот состав. Има уште 35 секунди до крајот на надпреварот. Се е во ред со младиот кружен напаѓач на Металург, ракометар кој што е член на македонската репрезентација. 35 секунди до крајот. Металург има 14-9. И сега во ситуација кога ние се браниме, потпишуваме за овој резултат на крајот од првите 30 минути, веројатно и објективно. Имаме плюс 7, данците намалија на минус 3, во моментов 14-9. Карлсон, Рокас со 2 пикера игра, Кристијансон и Колдинг, Ласе Андерсон, време е за еден прекршок, Ласе Андерсон се крева над голот, има ли време за контра? Да, има. Ке забрза сега Дарко Станич, долга топка кон Рокас, дури ќе има и удар кон нашиот гол. И ова треба да го бележиме како одбрана на Дарко Станич, број 7. Тој и Ренато Вугринец одново се носители на Металург во ова одлична партија против фаворизираниот според игрите, според резултатите од првата групна фаза данскиот Колдинг. Станич 7 одбрани, Ренато Вугринец 8 гола, 2 погодоци на Гоце Георгиевски, по еден на Велко Марковски и Павел Атман. Металург оди на полувреме, на одмор од 10 минути со предност од 14-9. Останете со програмата, по куса пауза одиме во нашето отворено студио и разговорот со Горан Ѓоргоновски. Металург, кој за жал поради повредата не може да му помогне на својот тим. Мојсо се чини дека работиве одат онака како што треба во ова прво полувреме. Твое едно видување на надпреварот. Па добро, оди све како што треба, како што кажате, значи се случува исто како што беше и со Барселона последниот надпревар. Одлично го отвориме надпреварот, не им дадоме, кажавме кој како треба да се одвива, значи ние го темпираме овој надпревар, така да мислам дека за сега одлично и се надевам дека ќе продолжи вака, голманите ќе продолжат вака на данците за да завршиме како што треба. Одлична партија на Вугринец,
сега настани, значи целокупната постава што играше на овој надпревар, одигра феноменално, преборбено во одбрана и паметно и до крај во напад. Мислам дека самото тоа што Хвит го напушти теренот и влезе неговата замена, тој е еден од најдобрите комани во светот и е главното оружје, би рекол, на Колдинг на надпреварите. Доволно говори за тоа како Металург го игра овој надпревар. Па сега го, значи, како што кажав, мислам дека ако се разбранеше Каспер, имаше друг тек на преварот, али за наша среќа видевме, мислам дека само една одбрана имаше по 20-25 минути, така да тука е тој клуч што ние го одиграв одлично, а танците знаеме дека сакаат да играат на многу голови, спуштиме на 9 голови кои ствара нервоза и нешто би можеле ли да очекуваме нешто поинако во второто полувреме или работиме сега за сега со онака како што треба да биде? Чим ода да работите добро, зашто да менуваш, мислам дека е таа нашата тактика, скажав и на другите прошлите на превар дека таа наша тактика, мирно и спокојно во напад без трошење на многу топки од надворешна страна, значи шутеви од надвор од 9, така да мислам дека одлично сега за сега оди не треба да минуваме, само малце може мислам да се расшири топката и да имат малце шутеви од лева страна од кај Манасков и од кај Георгиевски. Ако тоа се случи ќе биде одлично. Фала ти многу, Мојсо, ти посакувам што побрзо да закренеш и да се вратиш на терените. Одиме се враќаме на директниот пренос на надпревара. Полека изминуваат оние 10 минути пауза меѓу двете полувремења. Коментарите на Металург Делоднив се веќе тука на теренот. Ова е добар момент да ви соопштиме еден конечен резултат од мечевите што се играат денеска. Купно 4 се на програмата. Заврши средбата меѓу Алборг и Барселона. Каталонците во Данска славеа со 29-22. Металург тука против Колдинг на полувреме има 14-9, една извонредна, една блескава партија на тимот на Лино Червар. Пред се фантастични Дарко Станич со 7 интервенции, Ренато Вугринец со 8 гола, од кои 3 по прецизно изведени удари од 7 метри. Кога сме кај тие резултати во Лигата на шампионите во ова осмина финале, ако постои некаква реална прогресија, тогаш и Металург би требало да стаса по овие 14 гола до 28. Инаку 5 од екипите што играа во првата половина дадоа по 28 гола. Вардар Металург 28-28, Kielce Rhein Neckar 32-28, Gorenje Paris Saint-Germain 30-28 и уште Kiel Motor во четвртокот 31-28. Малку денеска ја подрасипаа таа статистика Алборг и Барселона, Вислав Веспрем, Целјев Фленсбург, тоа се останатите две двојки со што ќе се комплетира програмата од првите мечеви во осмина финалето од Лигата на шампионите, а нашата понуда ја заокружуваме утре со оне редовен преглед на денот, на викендот, кога ќе ги видите сигурно најинтересните моменти од надпреварите што се игра во ова осмина финале. 14 часот и 45 минути од прилика некаде е терминот кога ќе можете да ги видите највозбудливите, најинтересните моменти од првите осмина финални дуели. Добро чувство носиме ние одовде од коментаторската позиција. Предпоставуваме и овие 7000 луѓе во арената Борис Трајковски во Скопје, па и сите вие почитувани крај малите екрани што ја следите Алфа. Вчера Вардар одигра против европскиот првак Хамбург 28-28. Надежен резултат за реванш од следната недела од 18 часот и 45 минути. Металург во моментов има 5 разлика против Колдинг, а има и втори 60 минути, практично прво овде нови 30 од овој дуел во Телфор арената во Колдинг. Следната недела мечот започнува во 16:35, тоа се двата преноса за следниот викенд, со тоа што прво овде посакуваме нови добри 30 минути од составот на Лино Червар, ништо помалку од она што го одиграа сините од автокоманда во победните 30. Првиот напад го имаат токму коментарите на Металург. Одиме со онаа постава која што Бековска го отвори надпреварот. Единствената измена е на пикерската позиција. Таму остана Никола Марковски кој што и го заврши првото полувреме. Вугринец, Миркуловски, Атман
на надворешните позиции Гоце Георгиевски како десно крило и на левата крилна позиција е Дејан Манасков. Каспер Хвит се врати на голот на Колдинг. Има само една одбрана во досегашниот тек од мечот. Дејан Манасков додавање за Атман. Миркуловски се гради позиција за шут и одличен Велко, односно Никола Марковски. Никола Марковски постигнува погодок. Металург победува со 15-9. Во 22-та минута имаме највисоки 7 разлика, 11-4. Данците одат со постава Лен и Биуде, значи повторно со два пикера, со Рокас на десно крило, сега поставен на десен бек, со Карлсон на центар, со Ласе Андерсон на лев бек и на спротивната страна чинам дека е тоа Борис Шнукел. Еве ги двата пикера на данците на прагот од нашиот голмански простор. Ласе Андерсон, Карлсон, тешко, бавно оди ова нивна акција. Рокас, но нова интервенција. Прва сега во вториот дел на Дарко Станич, 8 вкупно. Одлично го отвара Металург и ова второ полувреме. Тотално неинвентивно делуваше овој напад на Колдинг, без бунети. Данците одеа до бесконечни додавања за на крај да се заврши со шут на бекот Рокас и сега Колдинг ја менува и одбраната. Рокас е оној кој што е најистурен и ќе ги брка надворешните играчи на Металург. Пред се Филип Миркуловски, Атман од блокот, уфрлување ке има од аголот. За момент во кадарот го видовте и господинот Минчо Јорданов, човекот кој што е најзаслужен за овој Металург, кој што ни носи многу радости. Вугринец и пенал. Веројатно ќе беше подобро оваа топка да мине покрај Хвид, но и ова решение на судиите Старк и Стефан од Романија нам ни оди во прилог, со тоа што Вугринец имаше 3-3 во првиот дел од 7 метри. Еве го и председателот на Република Македонија, господинот Ѓорѓе Иванов, не пропушта вакви групни, заеднички, спортски настани со многу емоција. Нови 7 разлика за Металург во овој дуел против Колдинг. Погоди Ренато Вугринец, 9 голови веќе и резултатот е 16-9. Се врати Металург на оние највисоки плюс 7 што ги имаше во досегашниот тек од мечот. И натаму данците без идеја во нападот. Се бара постојано Ласе Андерсен. Сега додавање тамо и нема прекршок. Чисто е освоена оваа топка. Биуде не успеа да ја освои, да ја прифати и напад на Металург за третедно подруго погодок. Дејан Манасков ќе се оди бавно, ќе се оди мирно, трпеливо. Нема потреба од брзање. Време е да се скрши отпорот на Колдинг. Манасков за сега нема постигнато погодок и делува малку разочарано, но не сме така сигурно, затоа што Металург има огромно водство. Павел Атман, Вугринец се крева во блокот, еве го Манасков да прифати оваа топка и сега ќе бие. Не успева. Каспер Хвид ја фати веројатно оваа топка. Ако е така, ова треба да е негова втора интервенција во овој дуел. Ласе Андерсон на наша среќа промашува, добро беше поставен пред него Никола Марковски. Сега и Филип Миркуловски му порачува на Дејан Манасков да не брза. Тргна нашето крило да погодува, ја погоди мрежата, меѓутоа од надворешната страна тамо не се брои. Но се добро заврши за нас, затоа што и шутот на Ласе Андерсон заврши тамо во заштитната мрежа. Сега полека, бавно, смирено ќе си организираме напад. 16-9. Каква бомба беше ова на Павел Атман, заврши во пречката и во дирекот. Дури не стигна ниту Гоце Георгиевски да ја прифати. Сега малку среќата ни го заврте грбот. Лукас Карлсон, па Јоргенсен, Рокас и бавно оди овој напад на Колдинг, пак некако без идеја. Настрана што тргна Јоргенсен да оди надвор на клупа, ќе остане на центар. Ласе Андерсон е сега на десен бек. Јоргенсен повторно на пикер. Карлсон, нема простор за Ласе Андерсон. Рокас тргнува, кренате раката на судиите. Повторно во блокот Никола Марковски.
Каков е овој пад, инстинктна мачка, ја прибра оваа топка. Страшно борбено во одбраната игра Металург. Ударите таму на Ласе Андерсон завршуваат во блоковите и се буди. Гледате, страшна е оваа подршка од арената Борис Трајковски. 8 разлика ни се потребни. 8 разлика сега сонуваме. Пред надпреварот бевме задоволни веројатно и со гол 2 разлика и со било каква победа, но кога е веќе дадена шансата треба да се искористи. Лука Циндрич, Вугринец. Еве втората интервенција на Каспер Квид. Се отвора транзиција, полуконтра за ракометарите на Колдинг, но ќе мора да застане таму Шнукел. Ќе мора да одиграат гостите позиционо. И сега ова повеќе им одговараше на данците како судиите да сакаат да им помогнат на ракометарите на Колдинг да изврши едно добри 4 измени таму Арон Кристијансон, затоа што во претходниот напад се под заглавија данците се враќа на теренот Бос Пелерберг, пак игра Колдинг со 2 кружни напаѓачи, Виуде на линијата, Рокас ќе оди како десен бек, а Торстен Лен таму на десната крилна позиција. Пелерберг се крева и не шутира. Карлсон, Рокас, додавање за Хунструп и совладане таму Дарко Стај, не е тоа Хунструп, туку Борис Шнухел, втор погодок за него, прв за ракометарите на Колдинг во второто полувреме, но и натаму има високи плюс 6 Металург во оваа 37 минута од надпреварот. Неколку пати напаѓавме за 8 разлика, потоа во седмата минута од вториот дел попушти Дарко Станич. Не дека имаше многу интервенции, колку што нашата одбрана, она поставена меѓу 6 и 9 метри, функционираше безпрекорно во овој период. Ништо од име натаму. 16-10 Никола Марковски. Вугринец падна повеќе, мина има прекршок врз Филип Миркуловски, ништо повеќе од тоа. Секако дополнително бришење на паркетот. Интересно, ако со ваква разлика заврши овој надпревар, за прв пат Колдинг ќе биде инволвиран во меч со поизразена предност на данскиот или пак на противничките тимови, затоа што во оние 10 средби од Б групата се беа тоа мечеви во 1, 2, 3 разлика, со оглед на тоа дека немаше нерешен надпревар составот на Арон Кристијансон. Вугринец, Циндрич ќе оди 1 на 1. Циндрич има само удар од 9 метри. Затвори тамо Торстен Лен. Ево гледате со број 4. Данскиот репрезентативец Вугринец не се решава да додава. Оди 1 на 1, шутира и еве го голот. Ова е гол. Крената е раката на судиите. 10-ти погодок на Ренато Вугринец, оди Металург на 17-10. И ова е убедливо најдобрата партија на Ренато Вугринец. Еднаш имаше 9 гола против Парис Сен-Жермен, сега дури 10 и на своето конто има дури 72 гола во Лигата на шампионите во оваа сезона, не вклучувајќи ги надпреварите со пик. Сега треба да подсетиме дека Металург тргна од квалификациите, односно од оној дуел на два тима со вајлдкарти. Карлсон оди, бие, не Рокас беше ова. Има интервенција на Станич, претходно прекршок врз шпанското крило. Удар од 9 метри за Колдинг. Остануваат уште 21,5 минута до крајот. Сега Рокас на сила и судиите велат дека има тука пенал, а Рокас самиот ја завлече раката преку телото на Дејан Манасков. Еве гледате го тоа уште еднаш. Овде единствено спорно е тоа што Манасков брани од голманскиот простор, но ова е прв седмерец за данците. Ќе се обиде токму нивниот најдобар стрелец, шпанецот Рокас. Против Станич успева Рокас да погоди. Втор пат денеска, но ова е 58-ми гол за поранешниот член на Барселона, но и на други клубови многу силни пред се од Шпанската лига. Играше 4 години во Портланд, 5 во Блауграна. Вугринец, Миркуловски,
Дејан Пецаковски за прв пат денеска во составот на Металург, малку и Павел Атман да здивне. И Гоце Ојлевски е исто така во составот како алтернатива за Дејан Манасков. Миркуловски, Вугринец се крева на шут и сега брани Каспер Хвит, негова трета интервенција. Лен во контра, Дарко Станич брилијантен. Дарко Станич, интервенција број 9 во ситуација 1 на 1. Станич успева брилијантно да реагира и да ја спаси својата мрежа. Ова е дополнителен импулс за неговите колеги во нападот. Стигна честитката таму и од Наумче Мојсовски за оваа брилијантна реакција на Дарко Станич. Повторно напаѓаме за 7 разлика во 41-та минута од дуелот. Делириум во гледалиштето и тоа треба да биде импулс за нашиот тим, нов стимул да продолжиме во истиот ритам. Пецаковски се крева, нема овде услови за шут, го забавува нападот сега и Ренато Вугринец. Подигната е раката на судиите, некој ќе мора брзо да завршува, има прекршок од Јоргенсен врз Дејан Пецаковски. Пецаковски нема многу и игра и минути во составот на Металург оваа сезона, само 3 гола. Вугринец не го пронајде, Миркуловски недостасува сантиметри, но ние сме концентрирани. Пропаѓа втора контра на Колдинг во само 1 минута. Нема потреба од брзање, нема потреба од непотребно губење на топки. По 6 имаат ракометарите на двата тима. Меѓутоа, сега во овој момент сигурно дека превагнуваат оние 9 одбрани на Станич. Миркуловски нема удар од 7 метри. 9 интервенции Станич, Каспер Хвит 3 и Сорен Вествал 1. Сега ќе биде прекината играта, малку да се забрише подот тамо пред голот на Каспер Хвит. Од 19 часот играат Висла Плок и Веспрем, од 19:15 Селје против Фленсбург. Подсетувам дека Барселона го совлада Алборг со 29-22 и тоа како гостин. Напад на Металург, Пецаковски, Вугринец, Пецаковски, Вугринец. Нема сега празнина во одбраната на данците. Ке мора да привршуваме. Вугринец, Миркуловски од 1 на 1 шут и тука има прекршок. Како во овие 4-5 минути последни да ни недостасува идеја, уште повеќе веројатно начин да се реализира нешто во нашата навала. И среќа што Филип Миркуловски е толку вешт, толку итор, толку интелигентен што може да изнуди ваков прекршок. Инаку постојано во последните неколку минути велам, ние сме под заканот пасивен напад, долго ја држиме топката, кружиме, но најконкретно не се закануваме. Одиме со продолжение на нападот, нема пасивен напад, Миркуловски се крева Вугринец! Каква партија на Ренато Вугринец! И тоа замислете против еден од најдобрите голмани во историјата на спортот. Каспер Хвит, 11-ти гол на Ренато Вугринец. Се извртка тамо во Спелерберг, никако да најде простор за шут, а упорно тамо со лакти Сирил Виуде се буни и реагира со право, мислам, Филип Миркуловски. Ни малку нежен кружниот напаѓач на Колдинг. Не му оди со два пикери на Арон Кристијансон, помалку и зачудува таа негова тактика. Напад на Колдинг, Спелерберг, Лукас Карлсон, Рокас оди на линијата од 6 метри, Ларс Јоргенсен, додавање за Виуде. Сега цврсто тамо во прегратката на Ацо Јоновски и Никола Марковски. Лакти сега во оваа ситуација нема. И ова е шут кој што оди крај голот. Нема интервенција на Станич, но во оваа 13-та минута од второто полувреме Металург има плюс 7 и напад за предност од 8 гола разлика. Во неколку наврати не успевавме да достигнеме таа разлика, таа предност. Печаток е дека кога ќе дојдеме до неа, Колдинг веќе може да размислува за реваншот, а ние за патување од кое што
Нашиот вице-првак ќе обезбедува четвртфинале, но има уште доста. Ова е само средина на вториот дел. Ванчо Димовски, Вугринец, на него Јоргенсен, веднаш прекршок. Атман! Овде ќе има 2 минути сигурно. Торстен Лен го задржа нашиот бек. Добро ќе беше овој шут што одеше со сосема пристојна сила кон Каспер Квит да мине крај искусниот голман, но такво нешто не се случи и сега ние ќе ја продолжиме навалата, но со играч повеќе, а тоа е многу важно. Тоа е исклучително добро и треба да се исползува. Не ми е јасно само сега што Каспер Квит тамо се објаснува со романските арбитри. Не пропуштаат можноста данците да извршат притисок врз судиите и неверојатно е колку често тие самите бараат да биде забришан подот како да им одговара. Тоа е целта, нели, да се прекине, да се наруши ритамот на нападот на Металург, кој што навистина игра во овие скоро 45 минути фантастично. Вугринец успеа да ја прифати оваа топка. Миркуловски и не мина ова додавање за Ванчо Димовски затоа што беше добро затворен нашиот кружен напаѓач. Интересно како да се кочиме кога ќе дојдеме до 7 и никако да минеме на 8 разлика. Исто играч повеќе пред малку беше крената раката на судиите Старк и Стефан. Закана од пасивен напад, но сега треба да се одбраниме. Бос Пелерберг, Рокас, Пелерберг се уште нема погодок, така и нека остане. Карлсон се крева, паѓа, не е прекинат играта. Бос Пелерберг, овде треба да има чекори ако нема прекршок, но ќе има компензација од романските арбитри. Данците остануваат во напад. Иако имаше шанса Данецот во еден момент тамо да се извлече од таа шума на нозе, остана долу да лежи. И тоа е, нели, дел од тактиката. Го изарчија добро времето данците од ова исклучување на Торстен Лен. 58 секунди што остана, меѓутоа мора и да привршуваат. Рокас, Спелерберг, каде е крајот на овој напад. Спелерберг се крева на шут и успева да погоди. Ова е првиот погодок на Бос Пелерберг во овој меч. 18-12 гол постигнуваат данците со ракометар помалку, меѓутоа пак мислам дека романците премногу долго ги толерира противничките играчи во одржувањето на овој напад. Токму средина од вториот дел од одличниот дуел во Скопје меѓу Металург и Колдинг од осмина финалето во Лигата на европските ракометни шампиони. Топка за Циндрич! Половина гол е на Ренато Вугринец, за Лука Циндрич прва реализација во овој надпревар. Интересно, во нашиот состав има 8 стрелци, но лесно е кога ќе видите предводени од Ваков Ренато Вугринец со 11 погодоци и со многу успешни додавања за чисти реализации. Излегува Виуде, Спелерберг, Ларс Јоргенсен, Спелерберг, Јоргенсен, шут и има прекршок во напад. Топка за Металург, седма загубена топка. Гоце Гергиевски! Ау, неверојатно! Каспер Квит ја фаќа оваа топка. Сега оди Рокас на Станич и погодок на поблиската статива. Гол број 3 на Рокас. 19-13. Мораме овие контри да ги користиме, да ги претвараме во гол, да не го вратиме, да не го разбраниме Каспер Квит, кој за 40 минути колку што мина на теренот, можеби 35, има само 5 одбрани. И тоа е оној момент што го зборуваше Дарко Станич деновиве во пресред на овој дуел, дека само довербата на шутерите највлијателна во тоа дали противничкиот голман ќе има добар ден или пак ќе нема. За сега функционираме безпрекорно, особено Вугринец. Сега Лука Циндрич, Атман, Вугринец повторно, Јоргенсен на него, далеко е топката. Циндрич тргнува, бие Вугринец, до каде ќе оди ветеранот? И нека оди до 15, во моментот 12 гол. Спелерберг има тука прекршок. Не, судиите не реагираат. Дарко Станич 15-та одбрана и сега Вугринец, Атман има тука прекршок.
Ја видов крената раката на судиите, мисля дека ќе прекинат акцијата на Колдинг, го дозволија тој шут. Дарко Станич успеа да одбрани 20-13. Ренато Вугринец го изведе овој удар од 9 метри. Двајцата тренери на Колдинг се на нозе. И Арон Кристијансон и неговиот помошник Билал Суман, кој што реков едно време беше и прв тренер на данскиот тим до доаѓањето на актуелниот исландски селектор. Сега Павел Атман срекно дојде топката до него. Ова не е погрешно водење, туку за момент ја чепна Рокас. Одземена ни е топката, напад на данците. Спелерберг се крева на шут. Виуде Дарко Станич. Брилијантен Станич, одбрана број 11. Вистинско уживање да обезбедите билет за овие надпревари на нашите представници во Лигата на шампионите и да присуствувате во салата Борис Трајковски во Скопје. Вистинска привилегија за македонските спортски фанови. 20-13. Повторно бараме 8 разлика и никако да минеме таа сега веќе бариера. Некој мора да му помогне на Ренато Вугринец. Болцен оди на него како фластер. Се познаваат тие, играат долги години заедно. Павел Атман од неизградена позиција. Нема овде потреба ниту од интервенција на Квид. Се развива напад на Колдинг. Рокас. Брзо беше ова додавање до Торстен Леневе, го неговиот прв гол во второто полувреме. Намалува на 20-14 Колдинг. Како магични да се тие плюс 8 за Металург во овој дуел против тимот на Колдинг. Има време уште до крајот на мечот и да зголемиме нашата разлика, да одиме на што е можно поголема предност и разлика што ќе ни овозможи помирен колку тоа може да биде реванш за 7 дена во Данска. Вугринец, Ванчо Димовски е сега надвор, Циндрич на линијата од 6 метри. Сега ќе дојде до тоа менување на позициите. Вугринец, Циндрич и ја прочита сега акцијата данците. Рокас оди Болсен, па додавање таму за Борис Шнухел. Трет погодок за него. Сега мини серија од 2-1 по друго. Погодоци на данците 20-15. Ако нешто не ни треба, тоа се контри на противниците. Истото го размислува и Лино Червар. Затоа ги повикува своите на консултации на тајмаут. Нема забадања да умота на руковете. Да предега забавите, не се знаеш патка. Да страши до руки, оте болje, па се дуки слави. А не без вести да иде. Sada, mi si obrazan klub, mi si prova priča. I gudu opet slavi. Zadnjih 10 minuta, nešto da bez veze. Pa da, ajde! И да биде 5, и да биде 7, па нека биде и 8 разлика за Металург денеска. Реваншот нема да биде лесен воопшто, затоа што тоа што важи за Металург, важи и за Колдинг. Дома е далеку по-добар, по-квалитетен, по-силен. Значи, овде не се решава двобојот од осмина финалето меѓу Металург и Колдинг. Ова е само првото парче, но значајно е, многу важно е со каква разлика нашиот вице-првак ќе патува на европскиот Северен Рок. ЕХФ го прогласи меч на неделата, реваншот за 7 дена во Данска. И пак тука нешто им пречи на данците. Сега реагира Јоаким Болцен. Оди, мислам само надвор од теренот дека ќе излезе Борис Шнухел, туку само малку да земе од лепакот. Загрижено е лицето на Арон Кристијансон. До душа во последните два напади Колдинг во одбраната одлично реагираше пред се. Алберт Рокас добро ги прочита акциите, идеите на нашиот состав и Лино Червар побара тајмаут токму затоа да се смени нешто, да не се влегува, како што самиот рече, да се забиваат внатре во средината играчите, каде што се тотално безопасни по голот на Каспер Хвит, Филип Миркуловски, Павел Атман и Ренато Вугринец. Ударната бековска тројка на Металург. Вугринец,
Сега Атман, тамо тргна со прекршок Торстен Лен, крената е раката на судиите. Тргна Вугринец да го користи тој празен простор што се направи во одбраната, меѓутоа беше направен прекршок врз Павел Атман. Миркуловски, Вугринец и пак немаме среќа. Ова е веќе трет удар што завршува во рамките од голот на Каспер Хвит. Во второто сигурно, затоа што имаше еден на Павел Атман. Нема потреба од малодушност, далеку од тоа дека треба да бидеме разочарани од тоа што Холдинг има 2-0 серија и што напаѓа да продолжи истата. Стојат тие 20-15 на семафорот во корист на Металург. Треба да продолжиме со силната одбрана. Карлсон, Спелерберг не се крева. Карлсон, тече времето, подигната раката на судиите. Јоргенсен, Спелерберг, ситен прекршок. И потоа треба да се збиеме околу шутерот на данскиот тим. Бо Спелерберг е единствениот активен репрезентативец на Данска. Тој се крева, има прекршок на образ него. Ништо од ова продолжение не важи. Ниту дополнителниот старт на Ато Јоновски, ниту падот на Спелерберг. Се враќаме. Нешто поголем агол сега за Спелерберг. Пред него Јоргенсен и Виуде. Ќе има директен удар, не нов прекршок и повторно само за 9 метри. Оваа публика знае, веднаш огромни аплаузи за Ато Јоновски. Во ова славие на Ато Јоновски од поздравување на публиката настрада таму со број 6 Ларс Јоргенсен, а еве го овој зафат на Јоновски, чист, условно речено, нели, ниту за исклучување, ниту за ништо, само за фаул. Спелерберг и веќе претера, мислам. Неверојатно. Ова не ми се верува. Кеџо оди 2 минути надвор од теренот. Зошто? Под притисок од пасивен напад се заби таму Спелерберг, како да во договор со судиите, ај ке паднам, па дај ми 2 минути. Ова е подарок за данскиот состав и пак театар. Би можеле романските судии сега да влезат меѓу Лен и Ато Јоновски. Ова е игра. Мечот е сосема коректен. Бо Спелерберг се крева, топка за Виуде. Жива фаќа Дарко Станич. Има право и да ја гризне. Дарко Станич. А тамо Рокас оди со провокација. Не ми се верува што се случува. Колку се само данците сега нервозни, тоа треба да се искористи. Извини господин Рокас, меѓутоа жива топка кој ќе ви фатат, тоа е вештина на голманот и вина на вашиот играч. Не знам што не им е јасно сега на данците во оваа ситуација, меѓутоа не треба да наседнува Металург на било каква провокација. Апсолутно нема потреба од жештување на атмосферата на терен. Мирни се романските судии. Богдан Николај Старки, Ромео Михај, Стефан. За сега не сме под закана од пасивен напад. Имаме играч помалку, има овде прекршок за 7 метри. Веројатно исклучување на Болцен или Јоргенсен. Вториот. И сега Станич не врати во живот. Филип Миркуловски не покрева дополнително. Бевме во еден пад. 2-0 серија на Холдинг и закана дека ќе се намалува дополнително нашата предност на -4, а сега сме во позиција да одиме на +6. Страстите се смирија. Стигнува извинувањето од Виуде што го гаѓаше Станич во глава, а потоа и Рокас се извини за ситната провокација што ја упати до Дарко Станич. А оди Филип Миркуловски надвор да се санира тој ситен проблем што го има со рамото. Настрада пак во овој дуел Ренато Вугринец, оди на Каспер Хвит. 5. пат вечерва.
незаборавна партија на Дарко Станич. Ова е веќе 13-ти гол. Ова е доказ на неговата вредност, на неговата сила, познавање на спортот, но и ментална можност да се игра вака добро во вака важен надпревар. Во Спелерберг се крева налета таму на Павел Атман, има 9 метри гостите. Металург е комплетен, а Колдинг има играч помалку. Исклучен е Ларс Јоргенсен пред малку, кога беше досуден пенал. Не му беше јасно на Кристијансон дали истече времето за казна на Никола Кеджо. Се врати во игра нашиот ракометар Карлсон. Спелерберг добро затворен и уште еднаш Дарко Станич фаќа жива топка. 13-та интервенција на нашиот голман. Буквално ги откажавме сите бекови на Колдинг во досегашниот тек од мечот. Имаме уште 60 секунди ракометар повеќе. Ренато Вугринец, Дарко Станич и ние можеме да размислуваме за четвртфинале колку и да има да се игра уште и во овој дуел и во реваншот во Данска. Ренато Вугринец, топка за Ванчо Димовски. Нова асистенција на Ренато Вугринец. За Ванчо Димовски втор погодок. 7 разлика, започнува 56-та минута од дуелот во Скопје. Завршни 5 минути од мечот против Колдинг. Се уште со ракометар помалку гостите, уште 15 секунди. Не минува ова додавање, тргнува Металург во контра. Гоце Ојлевски ја загубивме оваа топка. 8 поред. Не му даваме или сепак да шанса на Колдинг да нападне, не ќе забави акцијата. Требаше да внимаваме во оваа ситуација. Му падна од раце топката на Гоце Ојлевски. Не се. Се е тоа минато. Сега треба повторно да се фокусираме на играта во одбраната. Колдинг е комплетен. Карлсон, додавање за Рокас. Еве го тоа вкрстување, оди на линијата од 6 метри Јоргенсен. Рокас. Уште еднаш прекршок Врсик, има 2 минути. Овде така мириса ситуацијава. Само чекаме Атман да стане. Известно беше дека Павел Атман ќе заработи 2 минути. Добро жесток беше дуелот, не е спорно воопшто. 22-15 во претходната ситуација кога данците има ракометар повеќе, ние функционираме сосема добро, да не речам безпрекорно. Нека биде така и во оваа ситуација, крај на мечот. Факт е дека сега, кога веќе главнината од ова второ полувреме мина со наши 7 разлика, истиот резултат и го посакуваме за крај. Во Спелерберг има топка за Лен, овој успева да погоди. За Лен, четврти гол од пикерските позиции за Колдинг. Стаса 6 гола и тоа е во основа нивната најдобра позиција во тимот, затоа што Рокас даде уште 3, а преостанатите до 16 погодоци дојдоа од бековите. Не се решава сега да игра со пикер, со маркер Лино Червар. Ренато Вугринец е повлечен тамо на десната крилна позиција. Миркуловски, Циндрич, уште минута и 15 играме со ракометар помалку. Миркуловски за Циндрич додавање, сега Ојлевски оди гол! Прв погодок и на Гоце Ојлевски. 23-16 даваме гол со ракометар помалку. Страшна е оваа атмосфера што владее во арената. Борис Трајковски рекоа данците дека се подготвени за такво нешто, ама сигурно дека и не одолеа. Побара помош, ја доби Лино Червар од преполното гледалиште. Максимално со својата игра вратија и неговите избраници. Комплетен е впечатокот вечерва во Борис Трајковски. Остануваат уште 3 минути и 3 секунди. Имаме плюс 7 и 64 секунди ракометар помалку.
Ова е надмудрување на записничката маса меѓу Арон Кристијансон, Лино Червар, тука се и двајцата делегати. Дитер Конвенц од Белгија, делегат на мечот, Владимир Сокол од Хрватска, делегат во делот на внимание кон судиите. Сега 2 минути ќе има. Постои ли закана за 2 минути за Ренато Вугринец? Само што е во прашање дали е лоша замена, дали е некаков груб прекршок. Страшно недоразбирање таму токму кај нашата клупа. Интересно, доста мирно делуваат романските суди Старк и Стефани. Во овој случај драмата ја прават делегатите. Без една поопсежна репетиција не ќе можеме да констатираме и ние за што станува збор. 23-16 е резултатот. Ние имаме еден играч помалку поради исклучувањето на наш играч Миркуловски, не, на Атман отпред минута и половина, а сега веројатно лошо заменија Гоце Георгиевски Ренато Вугринец, па Вугринец останува на дополнителна суспензија 2 минути и сега штета на ваква добра партија. Влегуваме во последните 3 минути со 20 ракометари помалку, но се надеваме дека оваа наша предност нема да се стопи. Бос Пелерберг се крева, повторно е нерешителен, имаше прекршок во напад. Имаше грешка од Пелерберг, имаше во исто време и некаков прекршок врз Филип Миркуловски и сега ќе ја имаме ли таа среќа и концентрација на 20 играчи помалку да дојдеме до тие посакувани 8 предност. Сега имаме доволно играчи на терен, колку што ни дадоа судиите и делегатот, затоа што не потребно го исклучија Гоце Георгиевски. Изваден е од игра Дарко Станич, тука е Лука Циндрич. Мислам дека ова е дефинитивно подарок од делегатот на надпреварот за данскиот состав да се спаси што може да се спаси во овие завршни минути кога Металург има 7 гола предност. Вугринец мора да се шутира. Пецаковски и одземена оваа топка затоа што заглавивме. 9-та загубена за нашиот тим. Имаме сега само еден ракометар помалку. И Дарко Станич! Овде мора да има неверојатно. Станич брани негова 14-та интервенција. Торстен Лен, гол број 5. Беме невнимателни во оваа ситуација, затоа и се лути Филип Миркуловски, има и право, мораше да затвориме. Минута и пол до крајот на мечот. 23-17 во претходната наша акција со 20 играчи помалку. Воопшто и не нападнавме. Сега истече суспензијата на Атман, тој е во мечот. Само да потенцираме дека Гоце Георгиевски е надвор поради онаа втора суспензија. Сваќа Лино Червар дека тешко ќе оди со организацијата на овој напад и користи нов тајмаут. Sad je bitno, samo da imamo strpljenje do kraja odigrati i još nešto, i još ruka. Neka, ali vidite na prolaz, imalo smo kile igrača, pustite njoj, bez problem, 23-16 до предмалку. Во моментов 23-17. Главно беше 7 разлика во ова второ полувреме во дуелот на Металург и Колдинг. Сега ние со играч помалку напаѓаме за да ја достигнеме таа, ќе речеме, оптимална разлика што ја има Металург.
За 10 секунди нашиот тим ќе биде комплетен. Се враќа Гоце Георгиевски. Полека, но сигурно стануваме сега веќе комплетни. Полека, сега треба да размислуваме како да нападнеме. Миркуловски! Судиите велат дека имало тука чекори. Пак ли е ова еден подарок за данскиот тим? Истото и вчера го кажав кога играше Вардар и за однесувањето на арбитрите кои што дојдоа од Унгарија. Господа, има реванш, оставете не да играме ракомет. Време за последниот напад на гостинот на Колдинг. Одбраната, судиме и по овие 17 примени погодоци до овој миг функционираше безпрекорно. Станич уште повеќе со 14 интервенции. Бо Спелерберг, Карлсон, Спелерберг, Јоргенсен нема решение, тоа е повеќе дефинитивно. Овде требаше и можеше да има и пробивање од Јоргенсен. Вака времето тече, не е запрено до овој миг. Уште 23 секунди до крајот на овој дуел и сега постои опасност романците да им остават на гостите да играат до крај во оваа атака, потоа ние да немаме време евентуално да загрозиме. Тайм-аут за клупата на Колдинг. До максимум го искористи Арон Кристијансон овој тайм-аут, но нема здрава логика да се остави Колдинг во напад до крај на овој меч. Инаку сите во салата се нанозе, па и државното раководство. Сите треперат во овој миг затоа што сакаат голема нова македонска ракометна победа. 23 секунди до крајот. Судиите не смеат да толерираат вечно да си додаваат данците, затоа што има уште премалку до крајот на овој меч. Веќе тука во ваква ситуација мора и да се крева раката на судиите. Спелерберг, Рокас и одземене им е топката на данците. Металург ќе го добие последниот напад. Гоце Георгиевски, неверојатно! Фаул во напад велат судиите. Крај е ова на мечот. Што се случи? Станич ќе дојде до 15-тата одбрана. Протестираат нашите суди, нашите играчи. Овдека требаше да има удар од 7 метри. А тамо има и нешто друго се случува. Падна Гоце Георгиевски, дојде тамо нешто од Торстен Лен да исправа некаква правдина да бара. Се смирува ситуацијата. Студените данци многу жестоки, многу нервозни. Еве го тој момент. Ова е прекршок. Што е ова? Ова е за курсеви судиски во Европската ракометна федерација, за класичен случај, за пенал од контра и за 2 минути исклучување. Заврши на преварот во Скопје. Малку горчина кај нас, затоа што не дојдовме до највисоката предност што ја имавме, а едноставно ја заслуживме. Мечот завршува со 23-17, но далеку од тоа дека ќе бидеме незадоволни од партијата на Металург. Феноменална! Особено двајца наши играчи, Дарко Станич и Ренато Вугринец. Голманскиот дуел му припада на Станич. 14-4 во одбрани. Шутерскиот Вугринец го доби против Андерсон и Спелерберг, и тоа повеќе убедливо со 13 голови. И се мирно ќе се заврши на терен. Никој нема да ризикува евентуална дополнителна суспензија, затоа што не очекува реванш и има право ЕХФ кога ќе го прогласи овој дуел возвратен за дерби на колото, за меч на реванш осми на финалето, затоа што тој ќе донесе многу возбуда. Впрочем, како и овој натпревар. Гоце Георгиевски е изнесен на раце од
своите колеги. Лино Червар не може да се помири со одлуката на судиите во последниот напад и оној стартна рокас врз Георгиевски да нема пенал, да нема 2 минути, ај за 2 минути малку важно затоа што времето истекуваше, но пенал мораше да има. Полека, ајде сега веќе страстите дефинитивно се смируваат, но лоша е веста затоа што реков Гоце Георгиевски е изнесен на нозе. Судиите, најлошите актери на овој меч се исвиркани, нормално лошо си ја завршија работата. Аплаузи и за едните и за другите, но рековме, сега веќе се е ова минато. Заврши надпреварот во арената Борис Трајковски. Металург го совлада Колдинг со 23-17. Малку голови се очекуваше, така испадна и сигурно нешто што треба да го одбележиме е податокот дека во досега завршените 6 меча само Барселона и Металург имаат, ајде да речеме, малку попристојна предност. Барселона плюс 7, Металург плюс 6. Сите останати се тука некаде околу 2 до 3 гола, а Хамбург нема никаква. Интересно што и нашиот Кире Лазаров, репрезентативниот капитен, и нашиот вице-првак Металург до триумфи дојдоа пред се поради силната, добрата, цврстата, феноменалната одбрана да се задржи дански тим во надпреварот осми на финалето од Лигата на шампионите на само 17 гола е навистина одлично и тоа го донесе овој крајно позитивен резултат, кој, да бидеме искрени, пред почетокот на мечот го посакувавме како исполнување на најубав сон. Сега факт е и дека кога во десетина наврати имате 7 разлика, тогаш веројатно и таа пропуштена шанса да се замине во Данска со уште поголема разлика е и предизвикува жал. Прв играч на денешниот надпревар е Ренато Вугринец со 13 гола. Фантастичен на голот на Металург Дарко Станич со 15 интервенции. 2 погодоци Ванчо Димовски и Гоце Георгиевски. По еден Гоце Ојлевски, Велко Марковски, Никола Марковски, Павел Атман и Лука Циндрич. Данскиот голман Каспер Хвит, живата голманска легенда на светскиот и европскиот ракомет од Скопје, заминува само со 4 интервенции, а прв стрелец во составот на Колдинг е Торстен Лен со 5 гола. Борис Шнухел постигна 3, исто толку и Алберт Рокас. Извонреден меч гледавме во Скопје. Сигурно дека оваа 7.000 публика во арената Борис Трајковски може да биде задоволна. Пред се исто така и од епилогот. Металург за 7 дена во Данска заминува со предност од 6 гола. Нема што да криеме. Нашето чувство е дека е феноменално ова што го сторија и Вардар вчера против Хамбург и Металург денеска против Колдинг. Не можеме да побегнеме од мислата кој е како нас со 2 клуба во осми на финалето во елиминациите од Лигата на шампионите во оваа сезона 2013-2014 и двата наши тима, иако тргнаа од позиција на аутсайдери како послабо пласирани од групниот сегмент, дојдоа до добри позитивни резултати, особено овој на Металург е величествен и овозможува надеж за ново четвртфинале. Во исто време ниту црвено-црните не се откажани и не треба да се отпишат пред дуелите што се играат во северното германско пристаниште и во Данска следната недела во 2 врзани термина. Следниот викенд, следната недела ќе биде исклучително возбудлива. Во буквално 2,5-3 часа ќе имате можност да ги следите настапите на нашите двајца представници. Прво Металург од 16:45 против Колдинг ќе ги брани овие 6 разлика од Скопје. 2 часа подоцна стартува мечот во Хамбург, каде што Вардар игра против бранителот на трофеот. Заминува Вардар со реми и сигурно дека можеме и имаме право да се надеваме дека нашите два